Најкомплицираното нешто на светот е да се разбериш со жена, особено ако е твоја. Секогаш имаат некои чудни размислувања. За ти ја прашваш, злато, уба ми е кошулата? А таја, како да ти кажам, уба ти е, ама белата ти е по-уба. Или сега имате, например, бебе и таја од кој ќе го роди, одма почнуват некои чудни работи и се вртат во глата. Леле, дали диши? Па нормално што ќе пред друго, ќе диши. А оти мешето не му превака. Па тоа е бебе, тоа е толку мало што не знаеш кај му е главчето, кај му е мешето. Тоа е исто како кај дебела жена. Ти ја фаќаш за цицка, таа ти вика: "Шо ме фаќаш за стомак, бе?" Или со некои налудничави идеи ти иди во врска со бебето. Зато знаеш што? Чита во весник, убо било после четврт месец да му пуштаме музика од Моцарт на бебето. Ти нормална си? Мислам со муабетот, сериозна си? Да, убо било да му се пушта музика од Моцарт исклучиво за да биде интелигентно. Кутар Моцарт. Да знае тој шо му се дешава со музиката, в гроб се превртја, бе. А најмногу од се ги бива за трошење пари. Абе, банкомат да си ќе секнеш, човече. Според жените, успешен маж е оној маж кога ќе заработиш толку пари колку што не може таа да потроши. Кога се среќен? Да ја остеш пред излог со штикли со твојата картичка. А кога си ти среќен? Кога нема да го кажеш пинот од картичката. Застаната пред излогот со штикли. И човече, како е можно, бе, од 100 рала штикли дома, сигурно ќе најди. Злато, оние ги немам. Па добро де, не мора се да имаш. Од 100 рала дома, најде некој шо немала. Таја ваква за станата. Исто како машко ќе гледа пајнер дома. Одма се лутат жените кои ќе гледаш бугарки. Шо ги гледаш овие глупите бугарки? Че за шо има врска дали се глупи или убај? Ти не ги гледаш дали се убај или глупи? Биди ги какви се, шо ги гледаш овие како барбики се? Чекай, не е убо да е како барбика? Нели барбика беше убо? Па тогаш треба за ти рича, шо и купаш бе на ќерка ти грди кукли? Така, омилени незини моменти. Леле, злато куку беше ти романтичен, мил на почеток, после то се стори, значи ни вода ни киселина. Имаш. Многу бај глужди на нозете. Пегите одлично ти стојат во комбинација со очите. Кога и стана кошмар? Отко се фативме, одма ми стана кошмар. Оти ме тепаше. Многу ме тепаше. А ти трпеше? Трпев. А тој маваше. А јас трпев. Е па зашто трпеше? Оти го сакав. Оти нежно ми збораше. И ме тепаш и нежно ми збораше. Значи, во текот не да врска интонацијата на гласот кај мажите се менва. На почеток дури се запознат се вакви. Кај си бе, ангела? И како шо се фаќа, после тоа што во врска, во брак и така натаму, на крајот вакво завршува. Од ова почнува, кај си бе, ангела, шо преше и откога ти ријам и ео. И на крајот завршува, ај, ми се ме римал, те си мене, што ти сме, ја ти гледам, ја ти подесем. А кај жените цело време една иста интонација. Е, овој шамар во различни земји има различно значење. Ако има расправија истата во Америка, например, се дешава. Семејно насилство. $1000 казна. Иста така во Македонија. Да се знае кој е мажот во фамилијата. Нешто што најмногу ме напнува од се е да одиш со жена ти по бутици за тебе да купваш работи. Допред да се жениш, оди со мајка ти сега, не со мајка ти, со жена ти. И сад то не е одење на шопинг, то е трчање по продавници. Влегваш во некоја продавница, се облекваш во некоја и то таја ти го најди. Ти не знаеш треба да носиш. Ела злато ова да го облечиш. И почнува одма продавачката да коментираме, јас сваќам се, нормална продавачка е таја. Значи, многу бо ти стои. Како за тебе да еш једно? Шубо ти стои, леле, ептен. А ти се гледаш како токмак облечен. И са осмеш што треба да се расправаш со продавачка, треба со жена. И жена ти го вика истиот мор. Многу бо ти стои. Многу бо е. Да че си го, ќе го земи ме. Не би какво земање, бегаш по продавници, трчаш се, тргаш. И цело време едно ти многу бо ти стои. Значи многу, ле-ле. От толку што ти вела ту бо ти стои, дори срам да те фати. Окей, еднаш да ридиш. Ај се, например, еднаш го гледаш и викаш, е, убо ти стои. Добро, ај. Ве сто пати едно ти исто. То ти стои како, например, да пеј нони за ти во 2 минути и 10 пати рачиш, бош убо пеј. Глупо е, малце. Са таја пеј и ти, ле-ле, но не шубо пеш, лелено не шубо пеш, лелено не шубо пеш. Без везе, срам ќе те фати малце. Лелено не шубо пеш, лелено не епте рубо пеш. Ти не слушна ли убо пеш? 2,5 минути песната, ова е 2 минути. Леле шубо пеш, леле шубо пеш. Или, например, таја сега треба да оди на шопинг со тебе да си купи пудра. Треба да бидиш многу предпазлив шо ќе направиш.
застаната пред еден штант огромен со пудри. Значи тој еден непознат свет за мажите. И ова гледа, ги гледа. И ти застана си гледаш, например, нешто, ама ти гледаш една минута, значи не можеш 5 минути да гледаш. Шо ќе гледаш? Исти се, само од различни фирми. Ваква нијанса, онаква нијанса, вакво пакување, онакво пакување. А ти се седиш во позади. Не дай Боже да ги се обратиш во тој момент. А ова гледа. А не, и ова како што гледа? Не ми врши притисок! Кој притисок, бе? Е, шо да направ, како да ти се обратам? Сум разел вас, бога да ти се обидам. Пип, пип, пип. Во бајките, љубовните парови секогаш завршувале со решеницата така среќно живеја до крајот на животот. А, дами и господа, во реалноста не е така. Во една варијанта, шо би се десило? Како би завршиле во реалноста? Тој завршва како стечец, таја завршва како домаќинка и гледа турски серии. Пукнавме. 10 различни серии гледам. Ги прежаливме, сите ги прежаливме. Еден умри, друг, сите ги прежаливме. Или во подобрата варијанта на љубовен пар може да завршиш во истата соба да живеете со неа. Таја најдниот телевизор исто така гледа турски серии, а ти до тој телевизор уште еден клаен ти фудбал гледаш. Во совршената варијанта што би завршил, заедно спиете во ист кревет. Во брак 25 години. Таја спие, ти не спиеш. Единствено нешто што осеќаш е четворка горе расипана и дури спие ти диши во глава. И после, зошто мажите ке лавене? Епа, тоа е една машка особина. Омилени твои моменти. Гледаш фудбал, Ангела, дај едно пиво. И таја одма иди тогаш. Злато, ме сакаш? Абе, ако те не ќеп, немаш ја бидам со тебе, глупа една. Ај, дај пиво. Ситуации што те вадат од так, буквално. На свадба оди со фустани, со работи, со пунџи, со торти на наредена цела, типо костум, таја по фустани, таја во чантата влечки зела. Демек, за кој ќе доигра влечки, то ти е исто како јас по костум и да земам ранец со тренерки, братари. Ситуации што не ја вадат од так. Како можи, бе, не својќам како можи. Да ги знаи онде за вкладилница сите која одела од кец во кец, кој прал трансфер, а не ги знаи битните моменти. Кога прв пат се видовме, кога прв пат се бакнавме, кога прв пат спиев. Како може да ги знаи другите, ове да не ги знаи. Хелло! Целиот балкански шовинизам пропаѓа во моментот кога жената е во PMS. Тогаш сите мажишта се претвараат во... во колапчиња. И се чини ќе прогори од чумо е убо. А не, Ангела? Ангела? Јас те сакам. Јас те сакам, ти ме мал. Сега ќе почнам да правам за јадене. Пица? Само не викај. Ќе одиш в кладилница? Јас те сакам. Пиши ја. Не мора. Следниот клип ќе биде за мажите.